150 дечиња од сите четири клона на возраст од 5 години, кои се дел од големите групи во детската градинка Павлина Велјанова, беа дел од првата детска олимпијада во Кочани. Настанот е во организација на детската градинка и општинскиот спортски актив, а покровител на манифестацијата е општина Кочани. Наидовме на многу добра соработка, како од страна на родителите, така и од страна на децата. Исто така, воспитувачите се вклучија целосно во реализација на оваа програма и свој удел исто така има и општинскиот спортски актив, Здружението за спорт, кои што исто така работеа со децата. Како што може да се види, има одзив, има интерес, има еден одличен амбиент. Се надеваме дека, иако е прв пат, нема да биде последен, дека оваа манифестација ќе продолжи и понатаму, бидејќи спортот и рекреацијата никогаш не се на одмет за децата, за најмладата генерација, а исто така имаме едно прекрасно дружење. Овој настан има за цел преку игра и забава да ги промовира и популаризира спортот и рекреацијата кај најмладата популација. Учесниците се натпреваруваа во штафетно трчање, влечење јаже, скокање во вреќи и полигон. Иницијатор на манифестацијата е професорот Николчо Колев. Доста сум задоволен и од организацијата, како и од дечињата, од масовноста на групите, од воспитачките, сите вработени, од општинскиот спортски актив Кочани кој го овозможи исто ова. Целта да организираме ова беше воведувањето, значи, корективна гимнастика како прва година во градинките, кој што ги опфаќа средната група и големата група. Одлучивме со овие од големата група да направиме поради масовноста на градинките. Целта е децата да се дружат, да засакат спортот и спортските активности. Иако оваа возраст е мала, меѓутоа сметам дека треба тие во оваа возраст да се запознаат со сите спортски активности, да го засакат спортот и спортските активности, како и физичкото образование. Затоа што понатаму ги очекува како предмет физичко образование, меѓутоа и како физички развој, раст и развој на децата во оваа возраст. Мислам дека тие настапуваат со големо воодушевување и голема возбуда. Мислам дека беа задоволни и среќни и се надевам дека ова и ќе биде како традиција и наредната година. Во духот на спортувањето и дружбата, силите во влечење јаже ги одмерија и воспитувачките вработени во детската градинка Павлина Велјанова. За сите учесници на Олимпијадата, општината обезбеди пригодни награди.